Štip Dobi Nov Mozaik станува збор за уметничко дело изработено на делот фасадата на Центарот за култура Ацо Шопов, која е представан абстрактен приказ на филмска лента. Влеговме значи со позитивна енергија која што се преточи како што гледате и на самиот мозаик со трочлена екипа, мој студент ученик Љупка Коцева од Кочани. И моја колешка од Скопје и на вистина, еве како што гледате, мозаикот искочи тако како што е, значи ја пренесовме таа енергија на самиот мозаик. Мозаикот е дел од Националната програма Нов културен бран на Министерството за култура. Овој мозаик е дел од програмата Мозаик со работка во традиција и современото живење, кој што преку проектот Нов културен бран го добивме овде во Штип и ни е голема чест што го ставивме на нашата зграда. А нашата институција како Центар за култура треба да биде местото каде што ќе ги привлекува сите видови на уметности. Мозаикот го изработуваа уметници од Кочани и Скопје, а шанса да вметнат своја плочка во истиот има и граѓаните. Тоа право денес го искористи и штипскиот градоначалник. Идејата Штип да добие мозаик потекнува од општо познатиот факт дека Македонија е земја богата со овој стил на уметничко изразување, стари по неколку илјади години. Во источниот регион најпознат е споменикот на слободата на локалитетот Лукобија во Кочани, кој представува најголем мозаик во Република Македонија.